Јас сум Иван Славков од Скопје, пациент на доктор Жан Митрев од 2000-та година, од 16 мај. Значи, од тогаш до сега, опериран сум од тимот на доктор Жан Митрев со 4 бајпаса на срцето и аневризма на левата комора. Значи, вентрикулопластика извршена. Бев еден од најкритичните пациенти тогаш и сите во кардиологија горе не веруваа дека ќе останам жив, реко и така, овој ќе си умре. Не може да се оперира. Меѓутоа, доктор Жан со својата екипа за месец дена по инфарктот, а инфарктот беше масовен инфаркт, се прифати да ми оперира. Многу ризично и тогаш ми рече дека сум многу ризичен, а јас му реков дека нема што да изгубам, само може да добијам. И стварно добив. Еве добив, од тогаш до сега 22 години и 3 месеци живот. Значи, овој ми е втор живот, благодарение на доктор Жан Митрев како специјалист и неговата екипа тогашна. А и после тоа, доаѓа редовно на прегледи и контроли тука и до ден денеска, значи, луѓето во оваа клиника ме одржуваат во живот, а јас сум благодарен за тоа.